Пред представници на граѓанскиот сектор во Општина Штип денес беше презентиран повикот за предлози на ИПА 2 програмата за поддршка на граѓанското општество за 2017 година. Повикот е наменет за невладени организации, стручни организации, синдикати кои можат да аплицираат со своји проекти најдоцна до 15 мај. Исто така, пред присутните беше промовиран проектот «Силни граѓански организации за позитивни социјални промени», за кој минатата година Фондацијата за развој на локалната заедница од Штип доби грант од Европската унија во рамките на ИПА 2 програмата. За реализација на овој проект, Штипската фондација доби 300.000 евра од фондот на ИПА 2 програмата. Тоа што е планирано во рамките на овој проект, кој што ќе трае 3 години, е што ќе се направи една процена за состојбата со локалните граѓански организации, понатаму ќе се обезбеди соодветна подршка преку менторство и обуки, но и ќе има финансиска подршка преку регрантирање. Во исто време планираме и да соработуваме со 16 општини во Република Македонија, каде што ќе биде подготвена методологија за распределба на средства за здружение на граѓани и фондации од општинските буџети. Програмата за поддршка на граѓанското општество и оваа година има на располагање буџет во износ од 5 милиони евра. На презентацијата на новиот повик во Штип присуствуваше и евроамбасадорот Самуел Жбогар, која посети детската градинка Астибо, која има реализирано проект за енергетска ефикасност, поддржан од Европската унија.